Игри ора и војничко гравче во Скопско Кучково, денот на крстот кој традиционално Општина Ѓорче Петров го организира на 1 мај и годинава по 12-ти пат се прослави. Почетокот на прославата беше означен со свечена литургија, која ја одржа поглаварот на Македонската православна црква господин Стефан, а бројот од илјадници посетители годинава беше надминат. И слегувањето на Светиот Дух да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да слезе на оваа вода очистителното дејство на Предвечната Троица да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да биде оваа вода лековита за душите. Оваа манифестација значи зачувување на една традиција, преку која се негуваат народните игри кои лесно се забораваат, изјави градоначалникот на Општина Ѓорче Петров Сокол Митровски. Ова место е навистина свето место, речено Јазбине во селото Кучково, каде традиционално во минатото се собирале мештаните од селото Кучково, па и многу пошироко, на чествување и одбележување на значајни датуми од верски, од календар, па и некои други настани од секојдневниот живот. Сакам да напоменам дека ова е возобновено пред 12 години, во 2005 година, во знак, еве, да се возобноват сите тие селски и спортски игри, да се потсетиме на тие народни традиции. И сакам да се заблагодарам јавно на сите тие покровители, да кажам, и учесници кои веќе традиционално 12 години учествуваат на оваа манифестација. Присутните на годинешниот собир беа воодушевени од организацијата. Некои доаѓале секоја година, а некои првпат. Без традиционалното војничко гравче не можат да се замислат овие првомајски празници во Кучково. Овој ден е 12-ти пат како се среќаваме овде. Тоа иницијатива беше на градоначалникот Сокол Митровски, така да не собере на едно место во чест на паднатите борци. Така и овој крст направен во нивна чест. Така да секоја година на 1 мај доаѓаме тука, масовно го одбележуваме овој ден. Внимание предизвикаа и натпреварите, богатата спортска и културна програма, додека присутните уживаа и во детските цртежи.